Во текот на ноќта и утре ќе има обилни врнежи од дожд, кои на места ќе бидат над 50 литри на метар квадратен. Локално ќе има појава на невреме со поројни врнежи, грмежи и услови за изолирана појава на град. Ќе дува засилен, повремено и силен јужен ветер со брзина од над 90 километри на час. Воздушниот притисок ќе има тенденција на нагло опаѓање и за 24 часа ќе опадне за околу 15 мерни единици. Во петок ќе има повремени врнежи од дожд, на планините снег, а поради заладувањето со северен ветер, попладне снег ќе има и на некои пониски места. За време на викендот времето ќе биде претежно стабилно и студено со ниски температури, кои во недела сабајле на места се очекува да се спуштат и под минус 10 степени. Од Хидрометеоролошкиот завод на Македонија за хидролошката состојба велат: согласно прогнозираните временски услови, а со оглед на тоа што нивоата на реките сѐ уште се високи и надпросечни, можни се појави на поплавени бранови. Особено внимание треба да се посочи на регионите каде сѐ уште има снег, кој заради јужните струења и врнежите од дожд интензивно ќе се топат. Опаѓањето на температурите во петок ќе го спречи понатамошното топење на снегот и истекувањето.